Школата за лидерство и јавни политики Политеја, реализирана од Центарот за европски развој и интеграција од Битола, ги промовираше дипломците на втората генерација. Од вкупно 36 кандидати кои ја започнаа школата, 32 успешно ги комплетираа 20-те сесии кои се одржаа во периодот од 28 октомври до 21 април 2016 година. Најголемото богатство според мене, покрај искуството кое што го стекнаа во Политеја, ќе биде познанствата, другарствата, пријателствата кои што, значи, неформалните контакти кои што се развија во ова шестмесечно спроведување на Политеја. И претпоставувам дека ваквата неформална мрежа понатаму на овие млади луѓе ќе им овозможи многу полесно да ги реализираат сите оние акции за кои што тие ќе имаат идеја и замисла да ги реализираат и во многу аспекти ќе им ја олесни промоцијата, значи обезбедувањето на волонтерски ангажмани, развој на кариерен развој, зашто сепак преку тоа, преку тие сесии со општествените лидери наши, значи тие едноставно го пробиваат тој праг на анонимност и полека но сигурно добиваат една слика за институциите, за можностите кои што им стојат на располагање. Младите луѓе ги истакнаа нивните позитивни искуства од школата и дека особено ќе им се најдат во професионалниот развој и усовршување и во позиционирањето на пазарот на трудот. Моето искуство како дел од втората генерација од Политеја е исклучиво, значи, позитивно. Од секоја една сесија на Политеја имаше што ново, значи, да се научи, да се стекне некое ново искуство, некоја нова вештина, што сигурно понатаму во животот ќе ни биде многу од корист. Исто така имаше многу дружење, нови познанства, нови пријателства. Запознавме нови предавачи, преку кои што се запознавме со нови начини на предавање, со нови начини на отварање нов бизнис. Моите искуства од учеството во Политеја како учесник на втората генерација апсолутно позитивно, затоа што имаше многу интересни предавачи, слушнавме најразлични приказни кој начинот успеш во животот, слушнавме најразлични мотивациони говори кои што верувам дека на сите нас влијаа позитивно. И се разбира, запознавме одлични млади луѓе, одлични врсници, одлични нови идеи, така што можам да им препорачам на сите млади луѓе да аплицираат, затоа што Политеја е едно огромно позитивно искуство кое што на секој ќе му се најде во животот. Во оваа генерација со свои предавања и искуства учество зедоа 18 истакнати предавачи од различни општествени сфери и профили кои преку 20-те сесии во траење од вкупно 80 школски часови ги споделија своите знаења со учесниците на Политеја и им помогнаа во продлабочувањето на знаењата.